Почитувани, во неделното интервју на Радио Слободна Европа гостува заменик министерот за социјална политика, демографија и млади Ѓоко Велковски. Господине Велковски, минатиот месец доцнеше исплатата на додатоци за социјално загрозени лица. Дали ќе има вакво нешто и следниот месец? Прем благодарност за поканата и можноста да еве во неделно интервју ги објасниме одредени проблематика во делот на социјалната политика, нели, со која раководиме. Морам да потенцирам, да, наидовме, гледам дека на реакции од опозицијата, како такви од дел од пратениците, при она дебата за буџетот, нели, кој што се одвиваше во рамките на собранието, одговоривме неколку пати токму на оваа тема. Во самиот закон за социјална заштита и детска, каде што се утврдени, нели, овие права кои што ги земаат граѓаните во Македонија, е утврдено дека треба да бидат исплатени во текущиот месец. Нигде не е утврден точниот период, нели, дали е тоа до 1, 5 или 15 во текот на месецот. Правата беа исплатени на 11 декември за текомниот месец, така да доцнењето кое што било стандардна процедура наназад, значи во неколку денови, нели, од 1 до 5 е некоја форма која што гледаме да ја запазиме, нели, како таква. Меѓутоа, со распределата на буџетот кој што се случи на 9 декември во рамките на собранието, беа допрецизирани одредени парични средства во рамките на потребата за исплата токму на сите права во социјална и детска заштита и веќе следниот ден влеговме во процес на исплаќање. Така да она доцнење вака условно е неколку дена и не е прекршено ниту едно законско, нели, правило, туку е некоја процедура која што била години наназад, нели, од 1 до 5 како процес на исплаќање на правата во рамките на нашето министерство. Значи следниот месец ќе се одвива се нормално. Значи гарантирано дека во текот на 2026 година согласно она што беше изгласано од собранието како буџет, нели, во рамките на социјалната заштита, во текот на целата година ќе се исплаќаат правата редовно на сите корисници. Фондот за ПИОМ веќе со години функционира со дефицит, односно со значителен трансфер на пари од државата, а за 2026 се бараат дополнителни 200 милиони евра. Дали проблемот со дефицитот станува хроничен на некој начин? Моделот многу е важно кога говориме за пензискиот фонд да го дефинираме каков е моделот, нели? Како е дефиниран пред многу години, не дали ние како влада е прифатен, нели, одреден модел или сме го промениле, не. Она што е како солидарен фонд, нели, во рамките на пензискиот систем е преземен пред многу години и како таков мора државата поради оној дефицит, убаво кажавте, на одреден број на вработени кои што за жал недостасуваат, нели, во самиот систем во Македонија, да мора да бидат доместени дел од оние, нели, права за пензија од страна на државата, нели, од државниот буџет. И тоа се прави редовно години наназад и денеска истото се случува и со ова, нели, влада и министерството префрла дотација редовно секој месец на пензискиот фонд. Она што е проблем, кажавте хроничен, или го потенцирате дали станува хроничен проблем, имаме ситуации, тука не треба да бегаме, мислам, тоа го говориме јавно и сметам дека и премиерот у неколку наврати тоа го напомена на владата, дека денеска сме доведени во ситуација да имаме еден пензионер на 1,5 вработен, нели, како статистичка бројка, нели, во Македонија. И тука е оној проблем кој што мора државата, нели, да го надоместува како солидарен фонд, односно да дава дел од своите средства токму за исплата на пензиите. И затоа тука е и фокусот за да го подобриме, нели, бројот на вработени да се подобри, за да може пензискиот фонд по природен пат да се полни, односно овој де факто дефицит кој што настанувал години денеска е присутен, да мора да биде наполнет од буџетот на средства од државата. За сметка на тоа, доколку имаме поголем број на вработени, ќе придонесуваат, нели, по природен пат да се намали токму овој дефицит. Така да работиме активно токму на оваа проблематика преку други мерки кои што нели значат подобрување на самиот систем. Мора да напоменам на крај дека кога говориме за пензискиот систем, дека слушам гласини каде што не знам ќе се распаднел или нема да постоел, ако продолжи вака системот, така натака, тој постои вака со години и функционира и државата го држува во овој момент стабилен. Таква е состојбата, како видите, и со една Германија, и со една Швајцарија е сличен, зборам, проблемот, бидејќи и таму старе населението, помал број на вработени има. Да, колку е одржливо тоа ако имаме ситуации кога населението старе, имаме низок наталитет и младите забрзано се иселуваат.
токму на тоа наработиме. Затоа го потенцирам моментот каде што мерките кои што се превземаат. Ако ги видите економските мерки во Македонија денеска, во овие барем 16 изминати месеци, ќе тргнеме од активниот план за вработување. Нели оние мерки кои што секоја година редовно се даваат, меѓутоа како се користеле беше прашањето, и имаме многу ревизорски извештаи како биле користени овие средства така натака. Денеска овие 40 милиона евра кои што нели се одвојуваат на годишно ниво токму за активните мерки за вработување, 60% се токму за млади луѓе. Значи да бидат мотивирани младите, дел да се отворат нели самостоен бизнис или стартап бизнис, а дел од нив и да бидат вработени нели кај дел од познати или големи работодавци и да се користат овие мерки. Така да тоа е мотивот да овие млади луѓе до 29 години токму нели како најпотребна работна сила во Македонија останат дел од пензискиот систем во Македонија. Тоа е едниот чекор нели кој што го правиме во моментот. Меѓутоа се фаќаат и многу други елементи. Знаете колку е застапена буквално работата на црно или она сива економија нели популарно што се нарекува. Колку од тие луѓе знаете не плаќаат придонеси и токму поради тоа страдаат дел нели од пензискиот систем и тука се преземаат активни мерки, знаете, зголемени се и самите контроли кај работодавците. Меѓутоа ако нема кого да вработите, дали размислувате на такво сценарио? Нели, ако се иселуваат младиве, ако старее населението? Верувајте дека во Македонија по сите оние статистики и бројки кои што ги знаеме денеска, има и така доволно зборам број на луѓе кои што може да бидат вработени. Само ќе ви давам еден пример. Во системот на социјална заштита денеска имаме 32.000 семејства кои што користат гарантирана минимална помош. Тоа значи семејството нели каде што имаме баба, дедо, татко, мајка, ќерка, син, кои што најголем дел можеби од тие се и полнолетни и работоспособни така како граѓани. Така да потенцијал од каде можеме да користиме така работна сила имаме. Сметам дека во овој момент во доволен број. Меѓутоа треба да го репрограмираме буквално системот што го имаме во државата, заеднички, не може само Министерството за социјална политика само да делува и да прави активни мерки, тука е државата, тука се другите министерства кои што владата и другите министерства кои што можат заеднички да направат буквално ова потреба на работна сила која што статистички оваа година мислам дека околу 18.000 работни места се испразнети нели потребата е за толку луѓе, дека можеме да наместиме и од други ресурси кои што за жал се во некаков друг систем влезени, а ние сме ги оставили таква со години да седат таму, така да има потенцијал и работиме активно и на ваквите состојби за да бидат променети и да станат дел од работната сила. Во однос на младите, освен вработување што спомнавте, има ли мерки како јавни станови, поволни кредити, помош за младинско предприемништво, субвенции за вработување? Колку од ова е застапено како мерка за помош на младите? Веќе ги напоменав нели активните мерки, таму се делот на самовработување, отварање на бизниси, 10-12.000 евра по лице нели невработено, односно младо до 29 години, вработување кај познат работодавач и така натака. Тоа се дел од сетот на мерки директни, нели кои што субвенционира директно буквално на лицето кое што како младо до 29 години активно учествува на пазарот, односно на пазарот на труд. Покрај тие мерки, еве ќе ги видите дека веќе започна општините, тоа е нели координација која што имаме постојано, да буквално ги намалуваат ставките нели на доколку млад брачен пар во нивната општина се сака да изгради да створи свој дом и така натака. Така да веќе Народната банка гувернерот соопшти една мерка која што веќе е во нели во процедура и кај нив, така да кога ќе ги споиме сет и владата ќе има една 2026 година една понуда која што се работи токму за стамбеното прашање нели да го уредиме, бидејќи ако видите знаеме становите до колкава цена стига по квадрат, посебно во главниот град тука во Скопје, дека ова мора да биде регулирано, дека секој нормален така млад човек кој што заработува просечна плата во Македонија, наистина му се потребни дополнителни или активности за да може да се стекне состана, тоа е токму поддршката од државата. Така да сетот на она што го прави Народната банка, општините како индивидуални нели целини и владата што ќе го направи, мислам дека ќе донесат ефект за брзо време во текот на овие следни година и половина, да токму младите бидат нели задоволни и можат да останат со собствен стан или живеалиште токму тука во Македонија.
Да не ги напоменувам, знаете, она влада што го направи со студентите, односно повеќе од 39.000 уреди, ваучери за уреди беа дигитални поделени како мотивација, нели, во текот на нивното студирање и овој сет на мерки кои што како влада, како држава го имаме предвидено во текот на следните, нели, што остануваат како мандат 2,5 години, нели, помалку, да може комплетно она што сме го ветиле на граѓаните да може да го исполним. Колку има интерес за тие средства за предприемништво? Интересот е голем. Сите ставки буквално, значи сите ставки повеќе од 2.500 луѓе, лица, граѓани на Македонија, веќе се во фаза на добивање на оние договори, нели, управни кои што ќе бидат дел од системот од Агенцијата за вработување, нели, преку НИФ и целиот повик, така да тука директно ги користат субвенциите и мислам дека во завршна фаза е во агенцијата целиот овој процес. Асоциацијата на приватни градинки предложи државата да ги субвенционира трошоците за престој на децата со по 250 евра месечно. Дали сметате дека со ова ќе се подобри пристапот во градинките, бидејќи во изминативе години имаше проблем околу тоа? Имавме неколку состаноци со асоциацијата на приватни градинки. Јас лично сум присуствувал и сме дебатирали токму на оваа тема. Моделот во Македонија, кој што, нели, моментално го имаме, тоа значи дека државата ги субвенционира сите оние дечиња кои што идат во државните градинки. Знаете, со дотации до општините ги плаќаат вработените, материјалните трошоци, одржување на тие детски градинки, односно објектите кои што се во рамките на истите и храната, нели, се она што е потребно за детската грижа. Системот во овој момент не е поставен да она што го барат тие е да дотација, односно средствата го следи корисникот, односно да го следи детенцето во која градинка, нели, ќе биде, да биде по тој принцип. Тоа бара големи буквално реформа на комплетно на целата детска заштита. Сме го разговарале ова директно. Ние не дека не ги субвенционираме, него субвенционираме директно можеби детенцето, меѓутоа во делот на тоа каде што вработуваат они преку овие активни мерки како, нели, паралелна поддршка на нив, кој што сме дале, дека вработуваат млади каде што се ослободени, нели, од делот придонесите и така натака. До 29 години дел од овие градинки кои што функционираат повеќе од 12-13 години се од оние мерки кои што ги спроведовме до 2016 година како министерство, односно директна поддршка од 10.000 евра во тогашно време да им бидат дадени за да може да направат отварање на овие детски градинки, да ги опремат истите и така натака, така да не дека не сме помогнале директно, меѓутоа окей моделот што го барат. Јас замолив имаат они некоја анализа која што во Србија има сличен пристап како држава, нели, компаративно, да биде доставено до нас за да видиме како модел што значи и што значи во законски измена, нели, заеднички да пристапиме кон прифаќање на истото. И во паралелен систем сега ние работиме да имаме ангажирано експерт, надворешен експерт кој што прави комплетна анализа на детската заштита, на системот на детска заштита, покрај стандардните форми кои што ги имаме денеска, нели, оние класично детски градинки по државата, да ни дадат алтернативни форми каде може државата да субвенционира, а да бидат дечињата згрижени, нели, алтернативни форми кои што постојат во Европа како пракса и така да и тоа очекуваме како модел и тогаш заеднички да можеме да го искреираме така новиот модел на детската заштита во Македонија во иднина. Добро, зошто со години не може да се реши проблемот со експлоатација на детски труд, што секојдневно го гледаме по кафулиња, ресторани, семафори, булевари и слично? За жал, појавата не е само во Скопје, не е само во Битол, Охрид. Знаете дека во секоја метропола кога отидете така на Балканот, во Европа и се прочитате, ќе видите дека токму, нели, за жал во голем дел детскиот труд, нели, по принцип на питачење, нели, и така натака, се злоупотребува и е присутен. Така да Скопје не е имун на тие како главен град, нели, како најприсутна појава токму тука. Од септември месец активно се вклучивме и како министерство, меѓутоа центарот како надлежен или местно надлежниот центар за социјални работи во Скопје, заедно со СВР Скопје, нели, оние служби за малолетничка грижа, заеднички тимови
буквално секоја недела по план кој што се предвидува унапред, се утврдуваат тајмизите кога се присутни нели по оние што ги имаме информации, кога се присутни на оние семафори нели каде што питачат или на плоштадите или на улиците каде што имаме таква појава. Досега во овие изминати 3,5 месеци се затекнати 11 дечиња. 7 од нив веќе се во дневниот центар за деца на улица во кисела вода, значи се веќе во системот преземени и мора да кажам дека веќе активно се постапува. Дека ќе се искорени преку ноќ таквата појава не можам да ветам ниту ја ниту некој друг, бидејќи тоа е нешто што настанува, знаете, денеска семејството е од кај што доаѓа тоа детенце е во најдобри релации и односи, утре дента може се случи нешто така каде што семејството така прави таков дисбаланс да тоа дете за жал биде натерано или експлоатирано токму во една ваква појава. Така да тоа е нешто што ќе мораме континуирано, непрекинато да го работиме со години за да можеме да го намалиме присуството, односно појавата на ваквиот тип на питачење. Граѓански организации летово рекоа дека евидентирале носење на деца со комбиња да питачат по туристички центри. Дали забележувате и овој празничен период вакви случаи? Предпоставам не е стигнато до нас или како иницијатива доставена за да може да биде проверливо така. Да не знам дали е до МВР како служби бидејќи и они имаат најголем дел од ингредиенциите. Ние сме во делот на тоа да заеднички како тимови, мултитимови настапуваме на терен, да ги преземеме токму дечињата бидејќи нели они се најранливи во тој момент, а другиот дел од кривичните пријави кои што треба да следат и така натака се прекршочни или какви да се на дело на службите на МВР. Господине Вилковски, ви благодарам за интервјуто. Благодарам на вас. Почитувани го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.